Информацијската технологија е генератор на економскиот раст во државата и средство за постигнување на благосостојба во општеството. Државите кои се дигитализираат се во предност, токму затоа Македонија воведува сериозни реформи на секој план, рече председателот Ѓорги Иванов на отворањето на ИКТ конференцијата за иновации 2014, денес во Охрид. Сакаме да го менуваме светот околу нас, да ја менуваме Македонија според конкретна визија, нешто што веќе го имаме замислено. Да имаме конкурентна економија, поволна бизнес клима, ефикасна јавна администрација, напредно информатичко општество, квалитетно образование. Се она што е необходно за Македонија да биде успешна држава. Македонија е лидер во отворањето на податоци кои денес се достапни за граѓаните и приватниот сектор. Република Македонија како потписник на отворено владино партнерство, како 30 земја кои што потпиша овој договор, ние се обрзавме да ги отвораме податоците и можеме да кажеме дека сме едни од лидерите во светот по бројот на податоци кои што ги имаме отворено, но не само отворени во формат кој што може обичен граѓанин да го чита, него во машински формат каде што ќе можат тие податоци да се процесираат. Истражувачи, професори од областта на информатиката од 32 земји од светот, деновиве ќе бидат дел од конференцијата насловена Светот на информациите, која што се одржува во Охрид.